Анче Иванов има само 45 години и за жал тежок живот уште од раѓање. Потекнува од планинско кучанско место кое на 15 годишна возраст го напушта за да може да се вработи во градот. И работи не само во Кучани, ја шета Македонија и се труди за да преживее. Радовиш, Виница, Берово се само мал дел од градовите во кои остава својата капка пот. За жал, ке рече тој, на 20 години поради натрупаните проблеми, организмот не може да издржи и се здобива со анксиозност. Лежи по болници и успева да ја надмине и се враќа во нормалниот живот, се додека на 31 мај минатата година не почувствува повторно тегоби и страв и повторно залегнува во кревет. Последнава година животот на Анче е тежок. Соседите му помагаат со храна, во амбулантите и болниците го чекаат за да ги плати прегледот и терапиите, а татко му и брат му се семнуваат од планина за да дојдат да му запалат оган и сварат супа, зашто нема пари ниту струјата да ја плаќа. Затоа овој човек ќе рече: денес ако јадете, замислете дека има некој што нема ниту залче да стави во уста и смрзнува. Па сетите се и да му помогнете на таков човек, Господ ќе ве награди, ќе заврши Анче. Зоран Маринковски од Комано во новородната куќа живее многу тешко со семејството. Пред 20-тина години се жени со Магде, со која создава 4 деца, од кои за жал повеќето се со посебни потреби. Две ќерки веќе му се мажени, а двете деца кои живеат со нив живеат во многу тешки услови. Куќата во која живеат е во очајна состојба, пренатрупана со нефункционални работи, неизбелена со децении, темна и притесна за волку луѓе. Причината, ќе каже Зоран, е сиромаштијата и долгот за струја, што неговите родители го направиле одамна, па денес од неговата скромна минимална плата тој мора да отплаќа стар долг, нов долг, останати обврски, да купува скапи лекови за децата, лекови за него, храна и платата за неколку дена од земањето станува минато. Го загрижува здравствената состојба на децата, тешкиот живот и сиромаштијата и се бори со солзи секогаш кога тие ќе му побараат за да не се разликуваат од другите деца. Сепак, ке рече, било каква помош за да му солесни животот негов и на децата би му била и повеќе од потребна, зашто ниту може да им ги гледа солзите, ниту сака да дозволи да патат како што пателе до сега. Во мечинството колку се ужива уште повеќе има откажување и борбеност. Една таква жена на која Бог ја дал улога на мајка е Катерина Донева Винкова од Штип, која, иако има само 24 години, се соочува со многу борби пред себе. Ќе каже дека имала мирно детство во куќата на татка си до своето полнолетство, но многу млада верува дека ќе најде сродна душа. Па на 18 години раѓа дете кое не ѝ било признато од првиот животен сопатник, па веднаш останува без дружбата, зашто самата не била способна да се грижи за него. Денес името на тоа дете ѝ е истетовирано на рака и веројатно сиот живот во срцето. Пред две години Катерина повторно верува дека носи правилна одлука и се мажи. Пред нецели 12 месеци ја раѓа Илина, а во моментов е повторно во блажена состојба. Но веќе подолго време поради несогласување со сопругот вели таа е вратена во домот на мајка си и живее само со неа, затоа што татко ја починат. Но вели: немам никакви примања, немам никаква помош од него. Два месеци сум била само на лепина вода. За детето немам пелени и млеко. Мама зема 9000 социјална помош со кој плаќаме сметки и долгови. Не стигнува за храна, па морам ни солзи, ќе каже оваа несрекна мајка, да барам донации за детето и да се молам некој да ми помогне со дрва, зашто социјалните служби ми се закануваат дека ќе останам и без ова дете. Не сум во состојба да работам затоа што сум бремена, ќе додаде таа, но веднаш штом се породам и малку бебето подпорасне, ветувам, ќе барам работа под дрво и под камен за да им обезбедам иднина на моите деца. Без нив јас не би била човек, завршува Катерина. Денес сме во Штип, дојдовме да посетиме повторупат Катерина, да видиме што доби и како и се смени животот на подобро. Здраво. Здраво. Ние дојдовме да ве посетиме, да ве видиме и да ни кажете што се случи. Како сте? Супер. Одлично. Да. Малце подобро.
подобро живееш? Не, како се беше, да. Така? Што се случи? Каква промена настанува во вашиот живот од како? Па, дрва. Со донациите дрва. Дрва земате? Да. Во кубика дрва, камино го сменив. Ти беше шпор и прославија и го роден ден. Прославивте роден ден? Да. Торта, такви работи. Иначе, ка немавте можност да го прославите? Па не. Друго, што се случува со вас? Што има ново? Добивате облека? Облека, памбреси и за храна. Добивате и храна. Тоа што да. И ви беше најпотребно. Може ли да... Да, може. Добро вечер. Како сте? Те, иде леко. Оти. Ова е предпоставувам каминот да. Што го купивте. Се јавували многу луѓе? Да, и од странство се јавува и вакаат трквите. Довајат тука ми да носат. Јас знаеш на почетоку дека ќе има негативни коментари, ама мора да се пријавам ради детто. Имаше ли негативни коментари? Имаше, па ги дзвонија ми вака мажи, бракови ми нуди, а мене не ми е битен брак. Мене ми е битно детто и воше го носа. Те зиму и како у зиму јас ќе прекарам само со две деца. Да, беше принудена да се пријавиш, да го ставиш срцето на дланка, но за убаво беше сето тоа. Се што доби од финансиски средства, за детто купи за детето. Така? За мене ништо, само за неа. Само за неа. Многу играчки. Да, и патки, за мак, кондурки, такви работи. Само да не се разликува од другите дечиња, така? Да биде и таа задоволна. Сега не е проблем веќе храната, имате за храна. Да, сега храна. За дрва уште малце ми останаат и... Да, дрвата се трошат. Не треба да го бајам, а ја разболе се сега. Оти она има бронхит инхалации право. Сега малце е волничко. И сега се подготвуваш за најбавиот чин, повторно да донесеш на свету уште едно дете? Можна во секој момент да се породам, а јас само тука. Е тешко во тој сегмент, меѓутоа тука е мајка ти. И чичко ми има него голема подршка. Да. Кажи ми, што ќе препорачаш на сите оние кои што сакаат да се пријават? Секој што има мака нека се пријаве, пошто вие стварно помагат. Народот е хуман? Да. Секој објава после тоа што ќе вие снимате, луѓето помагат. Без разлика на се има некој што стварно трудат се да помогнат. Јас сум многу благодарна на сите. Што вака трудат се да ми помогнат. Се уште има луѓе што се јавуваат? Да, има уште за лиште и за храна. И за мали, и за неа исто. И вака и доваја, дори доваја и да ме посетат вака, да видат како сум со. И доаѓате да те посетат? Да, малце беше изнервирано, што многу лоши коментари имаше. Гледам се го детето и да, не биде. Чекам, мам. Чекам. Таа сега да оди? Да. Па јас сум, јас. Навистина ми е драго што се видовме повторно, што ја видовме и Илина, што и го прославивте роден денот, благодарение на срце на Дланка, бидејќи ќе немаше можност да се радува на тој ден. И да се гледаме за убави работи, да ти посакам лесно да поминеш на породувањето. Ќе ви викнам јас тука и ќе ви пишам, имам контакт кој ќе се породи. Да, ти ми изгласуваше за секоја една донација, до најмал дето. И за се што има. И јас се радував исто, колку што се радуваше и ти. Фала ти, Кате, и чувајте се. Зоран Маринковски од Команово новородната куќа живее многу тешко со семејството. Пред 20-тина години се жени со Магда со која создава 4 деца, од кои за жал повеќето се со посебни потреби. Две ќерки веќе му се мажени, а двете деца кои живеат со нив живеат во многу тешки услови. Куќата во која живеат е во очајна состојба, пренатрупана со нефункционални работи, неизбелена со децении, темна и притесна за волку луѓе.
Причината ќе каже Зора не сиромаштијата и долгот за струја, што неговите родители го направиле одамна, па денес од неговата скромна минимална плата тој мора да отплаќа стар долг, нов долг, останати обврски, да купува скапи лекови за децата, лекови за него, храна и платата за неколку дена од земањето станува минато. Го загрижува здравствената состојба на децата, тешкиот живот и сиромаштијата и се бори со солзи секогаш кога тие ќе му побараат за да не се разликуваат од другите деца. Сепак, ке рече било каква помош за да му се улесни животот негов и на децата, би му била и повеќе од потребна, зашто ниту може да им ги гледа солзите, ниту сака да дозволи да патат како што патале досега. Се наоѓаме во центарот на Куманово. Денес ќе запознаеме со историјата на Зоран Маринковски, човек кој што има 4 деца, две од нив се и болни, две се мажени. Сепак ќе каже, тешко живееме и условите во куќата се навистина многу тешки, куќата не е на мое име, имам и големи долгови за струја. Само тој работи, а веќе и здравјето го попушта. Токму затоа денес сме со екипата на Срце на Дланка кај него. Зоран е роден во Куманово и се уште живее во куќата од неговите предци, каде и пораснал со полубраќата, татка си и макејата. Има 59 години и повеќе хронични болести. Болна е и неговата супруга Магда, која за жал му раја 4 деца, но со пречки во развојот. Додека тој се труди да спечели за леп, таа ги растела децата и по дожд ги чекала надвор само тие да стекнат образование. Куќата во која денес живеат во две соби е неизвестно место за нив, бидејќи таа не е поделена од таткото на Зоран, кој му оставил и огромен долг за струја уште од 2009 година. Тој сега мора да го отплаќа од минималната плата. Па затоа овој човек ќе рече: «Сите ми се чудат како преживувам, иако никогаш не останува ниту за леп, ако треба јас само вода ќе пијам, ама на моите деца денес мора да им донесам храна за да го поминат денот». Околу сам роден, се четвртил, седми февар сам. Ја живише, кога ти кажеш, спевал мија други браќа, лоша сам живеја. Ако сам од нега бија, ама највише сам лошо живеја, остри. Вие сте од една мајка, браќата ви се од друга мајка? Од друга мајка. Като он, без тој да умре, он... Оно... Он не го припиша, куќу беше у тој дневен болницу. Да става га да му припише куќу. Он рече ја, ни на мене, ни на нега. Нема, нема ништа пија, нема ништа, само договори постојан лист. Од каде ви е потеклото? Од каде дојдовте во Куманово? Од Шлегово. Шлегово, Кратовско. Да. Кога дојдовте во Куманово? Мала беше, 7 години. И со родителите се преселивте? Да, во Старонагоричано. Старонагоричано. До кога бевте во нивната куќа? Како живеевте тогаш кога бевте помали? А вие кога се омаживте? На колку години? На 16 години. На 16 само. Колку имате сега? Имам 50 и нешто. Дојдовте во Куманово? Да, во 16 години. Тука, во Лакуќа? Да, да, да. Се омаживте? И како ви започне животот? Па добро, докле биле живи се крви, добро беше. После като умре, све джаби. Зошто? Што беше различно тоа што сега? Па за струје много имам долг, стар долг, не е платен. Од целата куќа? А каде живеја свекрвата и свекрвата? Она е од стани, од Дрнгоманце, овдека живе, овдека све. Децата веќе ви порасна? Да. Две ви се омажени? Да. А двете живеат со вас? Да. Како го поминувате секој ден вието? Како живеете? Не е добро. Иќе. Ми сме болни, муж ми е болен, јас сум болна, децата. И они нешто болни, струја нема, тече ми собе, парвана падна. И сега јас сам ги за, мислим, погреб, тие работи сам ги извршија. Имам прво на мајко ми, па после на нега. Па јас ги кажу, поболје и нега сам ги закопаја, не го своју мајку. Ама те, почава ги зажава, е, вика, вика, твоја, вика, закопе га, вика, ставање се, вика, твоја куќа, твоја, твоја, овој, като он умре, по тија утеде, што си га остару сестру нију, до бонодок. И он ми кажава на мене, вика, твоја куќа, вика, што сега ќе му прави, вика, закупуј га.
Не утре ми се куќе и умре, сега ми тази ми дело. А ја, ако, например, кога ми го надија во куќу, кога ми го продаја, например, по 40.000 евра, кога ми ги поделија по 10.000 евра, ја ако не би ишија со 10.000 евра. Не може и куќа да го најдам. Те може да останемо на што как. Како поминуваше во основно училиште? Кога стигнеш во средно? Многу убаво. Убаво ти беше? Още ме досува тие убави времења, како зборевме, како игравме, како учивме, новишке, многу ми се досуваат. Ти не достасуваат. Сега како ти е во новото училище? И тука е многу убаво. Садружиш со другарчиња? Многу. Да. Имаат разбирање, ти помагаат? Да, многу се културни, добри, фини и се многу се дружат. Јуте, они доведавај од Топчина. Они се кавлени за крај, од Татијамо. Ама тим чува да не е преко време, цела се дери и они престанава јуди. Да не го праи. Ми кажа, што не го направим од темелје? Или година на два сплата, па они да ти дери. Гаде тие пари, што ги дава. Тука проводе кога беше дете? Да. Како се шетав, како се играв, како се забував. Забавуваше. Имаш ли тука близко другарчиња? Одеше некаде на гости? Се дружиш ли со некој? Не, нема тука толку луѓе. Нема тука луѓе. Да, си испакава. А некогаш некој другарчиња од училиште дошла кај тебе? Не. Никад не ишло по-заедно у куќу. Не сте оделе на гости? Никој. Последниве години на Зуран и неговото семејство му се многу тешки. Живее без надеж и без волја. Куќата од сите страни тече и се распаѓа, но според можностите ја одржувал досега. Поважно ми е да донесам денес дома храна отколку да утрам шајка во неа, ке рече тој. Но куќата од сите страни попушта, тече и веќе не е соодветно место за ова семејство. Затоа Зуран ке рече, куќа ве и да се направи таа нема да е на мое име. Утре може браќата ке ми ја земат и да се продаде ке земам само 10.000 евра, а со таа сума што ке правиме, ке останеме на Затоа спасот ми е само нов дом, нова куќа, каде може и синот утре ако се ожени да има каде да живее, но и ќерката која е со попреченост да има своја соба, за никој да не ја малтретира, ќе заврши овој загрижен татко. Како да живе без, кога ти кажу, без надо? Гледаме на вистина запоставена куќава, одамна не е одржувана. Па ја што мога. Отели крст на кој да дава концерт, ништо, у културни дом, па ништо да прави мој. Ништо од банк во зема, ама што за паре, само за материјални стиса. Са се во плату, порано е се правило, ама сега нема се што да направиш. Да и за леко. За мене, да и за њума. Ја се лечу со смупите. И ова и собо, и тамо и собо е недоправено. Ова е у дека. Надвор е исто на сад ударено, киша. Удамна немате искречено? Нема. Нема ја у дека, кома е за дојке падне. Како сега живеете? Ете, толку луѓе. Само две мали соби кои што нели се повеќе натрупани со работи кои што ви ги донираат. Некој пат е тешко, зашто многу свали може да се пројде. Тешко е да спиш како у кревет, како може се истрза. Зашто ја лега у болницу в Скопје. Лега и на бели доби сам, нешто. Беше на комисија. Четири бута ме гурам. Помена на работу ми дава, намаленија на работу. Те е што се вика ветра што е. Стога само што искоти, почало ме кука. Аз сум. Ја сум болна. Веќе по долго време? Да. Условите ова куќава ве разболе? Да. Водеше дете у школу специјално. 8 години сум водила у школу специјално. Машкото дете? Не, тие другите деца.
to je za što je dadeno srcin. Njima ga vodio u školu. Od tu sam razbolila od školu. Na kiša sjedela sam na dvor, nema u uslovi, nema u školu. Čeka tamo, ide na kišu, čeka i tamo se razbolio. Te i za njima zjao neko, te i za muška. Šlapa. Nije dobro momčeto. Mora da go ličite. Pa pjeće. Tri mjeseč. U Skopje. Samo neće da zna ste nje. Od platata na suprugat, koga će gi izdvojite ovije obvrske, koliko vi ostanuvati? Za što ostanuvati je pa? Za lekovi nema. A koji pije lekovi? Pa svi, ja. Mučko to pije. Na njega redovno. I muč mi isto i on pije. Što mu je na momčeta, na mačko to dite? Ne je dobro ići. Kako počne da gleda ovoje se, ovoje kustere, počne da bega. Pa mu vodi ga u bolnicu. Ili ga jedan mjesec. Kad ližeša? Da, u Skopje. Skopje? Na koja klinika? Psihijatrijska. Psihijatrijska? Da. Tamo li ga. A što mu rekao, koja dijagnoza ima? Pa svega gledam malo po dobro, ama pa ne je dobro, najna. Ili se ako nešto kaže, on nešto se tepa ili voli to. Agresivana? Da. A koliko plata zemate? Pa ne, tajna, 18.000 sam zemovaja. Kad ima na što se ga nadvijali. To je slika 20. 20.000. No imate dolgovi za strujata, star dolg? To i nova i stara i sve pade. I najviše mi dovadi. Jedna tretina plaćate za dolgovite, za smitkit? Da, da. Zašto ne plaća roditeljite? Zašto vi ga ostavija toj dolg? Je, pa takav je bija čovjek. Sve mu postažemo oko ovo par i to nekako. Imate pismo od izvršitelja za koji što morate da obvezani ste da plaćate dolg napravljen od 2009. godine za struja. Da. I sve ga plaćate ratata? Da, star dolg. Star dolg i nova rata? Da. Da li novata, da li starata? I po koliko plaćate? Pa sve ga starata plaćamo po 280, sve ga po drugi put je obesmo u Jevan, kažalo po 106 milijarde. 1600 denare? Aha, 1600. I sada i na njima treba da vratam pare. Od koje ovaj dug? Ode, u Jevan. Svekrme. Koga beja živi? Da. A zašto ne plaćale ti je dugaš? Pa i on nema čare. Nema ni dugaš pare? Da. Jota, što na botu, gonim s timi se tudi, sa stranu ruke ko bi kako ovo prekazuješ. Bugarskog čistoća, što se rekla, timi se tudi, bi kako ovo prekazuješ. Sa stranu ruku. Ali kad nije jedno djetno s tira botu. Nekad ja si znam. Ama ne sam gdje stavio bez tih mene. Ako ima ništa, prodadu, Mislim željezo, da dođu do pare pa da gi nozim. Čovjek ga drži lijep, jedenje, i to je što ga zemu na rabotu. Ja ne ga jem, nego donesu ga na njima. Ja vodu piju, samo za njima bi. Što da gih pa? Zašto zemaja sam je na vratu. Te kupujemo zetin, prašak, brašno, ne stizu. Deta za sebe da barate. Diple i sedvići, sokovi, pare. Koga nemate, što im vikate? Ne razbirate, nemam. Oni pa dajmo, mamo pa daj. Pa tražat me, daj mamo pare. Mučko to uvijek.
da imamo pare da kupimo, a vi kao moj Luka nema pare, nema i čer, rekađamo, nema pare, ne, razbiri se, nema pare, sakam keto da kupim ili makarone da kupim, nema brasine, nema. Uvek sakam čekam da porasnam, samo da si odam u stranstvo da studiram u fakultet. Na fakultet, u stranstvo? Da. A tuka? Tuka je samo srednja škola, ama kad porasnam sakam da učim fakultet u stranstvo. Misliš da tamo je podobra? Da. Zašto poviške pare, tuka mogu niska plata. Tamo povek je bi zarabotoval? Da. A što bi rabotal? Ja bi bil automehaničar, bil glaven šef na kompaniji za automobili. Neko djeca ima mamu potrebno, što da pravo? To što mi je najteško. Teško, zato je rabota teško. Pare nemam, a gdje da kupim? Farmike. Farmike dni 600 dinara. Ti bi sa mnogo pare? Za mene mnogo. 600 dinara čovjek je zadan da kupuje za jedenje. Skoro kupovamo patike. On sako najskupo, 200 milijarda. Od 2000 dinara? Od 2000. Te na vrsio zemljamo peper. Te krumite, te krumpire, te gra. Jutre može se uđeni, kolega Štavo. Te i voj djete ne nemam. I za njuma mislim. Ja sam ga nemao sopke, da imao samo za njuma. Ne mora se tako. Jutre te i mušima živimo. Sad se ja kažu iskreno, da je gre za njuma. Tane je dobro zdravstveno. Pa ne. Zima nešto, ama nešto. Am ja sakam jedna golema soba so krevet, kompjuter i negde da stavim ališta. Šofinjer. Tukaj bi bilo najsreke. Sega nemate šofinjer? Ne, samo tako. Pa imamo šofinjer tuka, ama mnogo je malo. Malo i ne je dovoljno za oblikata što vi adonirate? Da. Koga dojadjav me? Затикнавме луѓе како би нусат алишта. Да. Постојано би нусат донации, веќе и они су донесели бузе. Да, на детето и на мучкото. Некој лист су донесели. Зајтин донесели. Но, велите дека веќе ви е доста од облека? Да. А за листа ми доста ми е. Не ми треба веќе за листа. Бар некој дина некој дадат, да не платам овој за што сум долг. За струја. Имате долг за струја. Да. Колку ви е ви останува долгот за струја? Стариот. Ја требаше да платам 6000. 6000 денари? Да, на рат. Да ве дино прво. Па после куќу, па да си јам друго све. Све се стиза со слогу. Може би имаме поголема мок, титула и позиција во обштеството од некои луѓе, но обичните луѓе не го гледаат тоа. Тие гледаат само дали сме или не сме луѓе, дали нашето лице е насмејано или расплакано и дали нашата рака е стисната во джебот или подадена кон сиромавиот. Анче Иванов има само 45 години и за жал тежок живот уште од раѓање. Потекнува од планинско кучанско место кое на 15 годишна возраст го напушта за да може да се вработи во градот. И работи не само во Кучани, ја шета Македонија и се труди за да преживее. Радовиш, Виница, Берово се само мал дел од градовите во кои остава својата капка пот. За жал, ке рече тој, на 20 години поради натрупаните проблеми, организмот не може да издржи и се здобива со анксиозност. Лежи по болници и успева да ја надмине и се враќа во нормалниот живот, се додека на 31 мај минатата година не почувствува повторно тегоби и страв и повторно залегнува во кревет.
Последнава година животот на Анче е тежок. Соседите му помагаат со храна, во амбулантите и болниците го чекаат за да ги плати прегледот и терапиите. А татко му и брат му се семнуваат од планина за да дојдат да му запалат оган и сварат супа, зашто нема пари ниту струјата да ја плаќа. Затоа овој човек ќе рече: денес ако јадете, замислете дека има некој што нема ниту залче да стави во уста и смрзнува. Па сетите се и да му помогнете на таков човек, Господ ќе ве награди, ќе заврши Анче. Знаеме како ни започнува животот, но не знаеме во која насока ќе ни продолжи истиот. Денес сме во Кочани, ќе го посетиме Анче Иванов, кој што се пријави во Срце на дланка, бидејќи се соочува со анксиозност, се бори веќе долги години, последнава година и интензивно со истата. Добар ден. Добар ден. Дојдовме во Кочани, Анче, бидејќи не повикавте телефонски Оливера, мило ми е. Живеете тешко? Тешко, многу или... тешко. Живеевте, се боревте, се па... Се боревме, потекнувам од планинско село Осоговијата, тешкиот живот ме натера да дојдам во Кочани, во Македонски шуми, на 15 години. Ја напуштив планината горе и работев се до 10 години, војска служев, а потоа патив депресија, некоја си депресија. Зошто па, добивте се таа диагноза? Не можам тоа да го објаснам, тоа само докторите, дори они не можат добро да го објаснат. Сум збирал на срце се и дојдов депресија, лежав Кочани, Штип, Скопје. Дојдов тука под кирија, платјав 5-6 години кирија, сега не платјаме, али оваа куќа е веќе пред рушење, ќе се прави зграда. Тука овие куќи ги патја сите згради. Долги години тука живеевте? Да. Работевте до лани? Работевме во технологија Амхенол Македонија, кабли за германците фирма. А зошто не работите повеќе? Повеќе ми пати повторно депресијата ми се влоши од работно место. Дојдов... Како забележавте? Кога дојдов дома да си легнам, од трета смена на Сабале во 7 саату, од 11 до 7 работев, кога дојдов, кога си легнав, од 7 до вечерта до 8. Побарав брза помош, дојде ја, ме однесува во Државна болница Кочани, ме испрегледа, ме боцка, ме вратија Државна, со нивна кола ме вратија, се јавија во фирма, дека не можам да присуствувам на работа таа ноќ, трета смена. Беше петок, а во понеделник се јави, ми кажаа да се јавам кај Матичин. Отидов кај Матичин, ме препратија веднаш Државна болница кај невропсихијатар. И од тука ви започнува повторно тоа патешествие и борба. Патешествие, и секојдневно паника на страв, болки во нозе, вртоглавици. Бев кај еден невропсихијатар, препишуваше лекари, ме препрати Матичниот, сум благодарен до Матичниот, доктор Шепредлиски од Кочани, во Државна болница. Но, поради влошување на состојбата, ја губите работата? Да, 3 месеца бев на болување, значи 3 месеца. И мореше... Сега веќе... Не работите, но не земате ниту некаква помош? Ниту социјална помош не... Епа не... како живеете, Анче? Много тешко, позаемо, имам комшија преку пата, жена моја нотарка, имам комшија два пљупчо, позаемувам од нив. За позаемица живеете? За позаемица. Некош ако можам да искарам 500.000 денари преку лето, пак вратам. Кога одам на болница, кај Матичин, кој ме боцкат 150 денара, су ми чекат и месец, два, три, пет. Која имам, ги дадам, ги однесат. Ми кажуваат, докторите, не е проблем, Анче, за тебе. Кога сакаш, која имаш, тогаш. Ова ви е куќата? Ова е куќата кај што живее. Нема струја, гледам и фасонките се исклучени. Нема струја, да. Зошто нема струја? Имам сега застанан долг и пошто немам финансиски, не можам да платам. Живеете и без струја? Без струја, да. Да. И без струја живееме. Како се греете? Над дрва на ќумбе. Mm-hmm. На ќумбе, ковтор, ќумбе. Тука живеам во ова сова. Анче Иванов има само 45 години и за жал тежок живот уште од раѓање. Потекнува од планинско кучанско место кое на 15 годишна возраст го напушта за да може да се вработи во градот. И работи не само во Кочани, ја шета Македонија и се труди за да преживее. Радови, Швиница, Берово се само мал дел од градовите во кои остава својата капка пот. За жал, ке рече тој, на 20 години поради натрупаните проблеми организмот не може да издржи и се здобива со анксиозност. Лежи по болници и успева да ја надмине и се враќа во нормалниот живот, се додека на 31 мај минатата година не почувствува повторно тегоби и страв и повторно залегнува во кревет. Јас сум роден во село Полаки, Кочанско.
на 15 мој годишно возраст заминав македонски шуми на припутна работа. Кичево неколку години заминав војска. После војска се вратив, продолжив Радовиш, македонски шуми, продолжив Виница, Берово, македонски шуми исто, продолжив Пилана, Кочани, Столара, Пилана, правев, работевме. Од 15 години работите? Да, од 15 години. Не завршивте средно училиште? Не, не. Поради тоа што моравте да работите? Да. А зошто моравте да работите? Зошто немаше екзистенција, немаше ништо. Како живеевте таму, од каде што потекнувате? Многу тешко. Тогаш се ореше со коње, со жито се сееше, компир и многу тешко беше и тогаш. Арно, после на 20 и неколку години патив депресија, аксиозност. Значи се сам збирал, не сам искажувал никој и тоа удара директно, ме ударило срце. Кочани, Штип, Скопје. Скопје, Штип, Кочани. Во Скопје јам лежено два пати до три пати. Штип јам ланска година лежено. Кочани јам лежено може би 5 до 10 пати, точно да не бројам толку. Ме вратија пак во да не останам некомунитивен. Добре што останам комунитивен. Е сега сите проблеми што сте ги кумулирале во себе придонеле за таа анксиозност да развиете. Да, дори едва ме спасија Скопје, додека открија дека анксиозност. Од 22 години до сега, до 45, се борите со таа? Некој време немаше анксиозност. Ме повтори на работно место. Технологија Амфенол, Македонија. Влезот на Кочани, 2 години работев тамо. Како забележавте дека ви се враќа болеста? Си дојдов трета смена, сабале во 7 саатот, работевме и трета, си дојдов, си легнав тука на овој кревет и станувам вечерта, петок е, да идам на работа. Станувам, не можам да стана. Побарувам, брза помош да ваѓа, ме зима, ме носи испитување и ме враќа брза помош, вика нема да одиш на работа, не си способен за работа, ЕКГ на срце, се тоа, ме препраќа понеделник, ке матичен, сабота, недела не работат, ке матичен. Одам кај Матичен, невропсихијатар Кочани, невропсихијатар Штип, невропсихијатар Скопје. Дори требаше да заминам, железара Скопје, аз, свала Богу, и не знам кај е тоа железара, али до тамо кошта многу, многу, многу кошта. Превози, трошкове, лекарства, ипак, кој ќе припишат, сега, јас лекови имам по 10 сабали, 10 на вечер. Немам ги сите, не можам да ги земам. А ностопа под терапија. Под терапија, под доктори. Дори неколку дена, неколку недели ми се дешаваше по три пати да ме боцкат. Два пати Матичен лекар до 8 на вечер, ноќта брза помош. А што чувствувате кога нели викате помош, одите на терапија? Вознемиреност, паника, на страф. Значи, осаменост да не сам, не смеем да спијам, сам да се движам, не смеам за село горе, тоа е црн пат, малце има асфалт, оно е све црн пат, не смеам да имам, да одам, ми се слушуваше многу пати, одев там, па дори брза помош доваѓа, тамо ме зима цело 30 км. Добро е тоа, сум благодарен на болница Кочани, што не ми наплаќа, што пак ме прегледува преку раце, преку прсти, тоа сум благодарен. Одам кај Матичен, 150 денара инекција. Анче не е проблем, кога имаш тоа ще даде. Се ме чекали по 3, по 5 месеца. Пак одат, пак ме боцкат, позаемам од комши и пари. Зошто позаемувате, не работите веќе? Не работим, одам фенол како бев ностоп. И бе, нозите отидеа, нозите бев... Како ви отидеа? Болка на нозите, бев ортопед Кочани, бев пробиштип. Ве изберка или напуштивте? Не, мораше поради нозите да ме напушта. Три месеца бев под болување од сите доктори и докторите сакаа уште болување од Штип невропсихијатри. Мораше да напуштам веќе три месеца е тоа. Значи и они не може, платјаваме 70%. Од фирмата немам ништо. Грешка мислам, како добар работник, 2 години, ден неам, саат неам за кастон, минута. Или да сум алхоличар, да одам на... Секој сам ги вршил работите, честно, со законо, навремено јавување, навремено излегување, со картичка. Тука од кога ми... не работите? Година и 2-3 месеца не иде.
Последнава година животот на Анче е тежок. Соседите му помагаат со храна, во амбулантите и болниците го чекаат за да ги плати прегледот и терапиите. А татко му и брат му се семнуваат од планина за да дојдат да му запалат оган и сварат супа, зашто нема пари ниту струјата да ја плаќа. Затоа овој човек ќе рече: денес ако јадете, замислете дека има некој што нема ниту залче да стави во уста и смрзнува. Па сетете се и да му помогнете на таков човек. Господ ќе ве награди, ќе заврши Анче. Сам живеев. Ма, татко ми во години, 75 години од планината, дојдеше за да ми направи во години гревота, за една супа да ми направи. Брат ми некој пат пратио сгоре компири, граф. Имаше оваа година патлижан по Кочански, патлижан планината горе. Тук имам двајца комши, едниот работи во собрање Љупчо Бомбаширски, жена му работи во Мобимак и имам нотарка преко патото сдоле. Мажови се викат Звонко, ме помагат многу. Како? Па и со храна, и со пари, која... Кога ќе, некошко ќе можам да идам да извадам некој динер, вратам, ојдам, тропнам, звонам пак, слободно комшо, кога треба, тогаш. Социјална помош земате? Социјална помош не зема. Зошто? Зошто мина година дена, сум немал право да поднесам документи. После работен однос, година дена. Помина година дена, поднесам документи, пак ме одбија. Бев пред некоја, пред две недели, ме пратија, пак нови документи, све. Едва ја направив лична карта, извод, оти немам. Сметка се преко, на, преко банка. Кога ќе помина таа една година, веројатно, ќе аплицирате социјално или планирате да се вработите повторно? Со овие лекови не можам да се... Од време на време, дојде ми тешко, тоа е, значи, допуна на мозгот со лекарствата, за мутабите, како пијан човек, кога ведам по пато кога воде, и нозите не можам, удвижени малце, немам толку проблем. А да стојам у место, значи, веднаш нозите ми откажуват, нозите, маса ја скупував по 1500 денара, една маса само за нозите. 3 месеца тука не стана под кревет, стапче имам подзади, комши ми им дзвонев, пуштам им сигнал, дојдат да ми донесат леп и да ми запалат оги. Тука се под кирија веќе? Под кирија, да, платја. Сега година, година и пол не платјам кирија. Секој момент се очекува кој ќе ја да биде срушен? Да, да. Тогаш, каков ви е планот? Што ќе правите? Тоа ми е мене планот сега и још може да се вложи депресијата. Нема кај, зимо е. Треба да останеш на улица. Врчето оди за планина горе, отидовме, донесовме од стара куќа, дрва, надвор сам, донесовме, треба пак да идеме за да се прекара зиме. За пак да... Нема струја куќава? Куќава нема струја, да. Да. И апелирам и до цела влада, секој нека, кој ќе купи едно парче леп, дека замисли, нека одвои и на сирмабиот една корка леп, да, за да може да преживи он. Мене за друго не ми е највише лекарства, не можам да ги купам. Едни са 700 денара за 15 дена и за 30 дена, 1400 дена. Овие се дулсевија тамо, 600 денара са, 601 денар. Сега са 800 денара. И затоа апелирам јас до сите во Кочани, кои има многу моќни, кои има срце и душа, и Бога, и милост, секој нека помогнат. Господ ти им помогне ни. Јас секој што оставам на Господ. Не барам за алкохол или за дрога или за... Јас барам за да преживеам. За да преживеам. Значи, тоа може би после година, две, пак ти се тргне. Али сега моментално... Моментот ви треба помош. Моментот ми треба многу помош, не малце. Многу ми треба. Секој од нас сака да живее во свет во кој луѓето се уште може да се веруваат едни на други. Во свет во кој на улиците, домовите, работните места може да се слушне зборот извини. Во свет кога боли душата и срцето, се кине на милион парчиња ќе пристапат луѓе и ќе ни ја улеснат болката. И Анче го бара Мелемот за неговата рана во моментов, за да може да се исправи и врати како порано, нормално да функционира во општеството. Ацо Јовановски 40 години живее во руинирана куќа во Кумановска позаика, за која ќе рече дека е како проколната со лоша енергија и му носи само несреќи во животот. Кој мастори да дојде да работи во неа ќе каже тој или му се случува нешто лошо или умира.
Вонеа живее со неговата ќерка Ивана, која на 25 години има психички проблеми и лежи често во Комановската болница. А во иста лоша позиција, навалена и покриена со многу черги за да не примрзне, е неговата стара мајка, која јаде само доколку ацу изоди 22 километри за да стигне од болницата до куќата. Оди пеш за да заштеди пари за да ја купи кифла на мајка си. Исто толку поминува и за да се врати назад кај Ивана во болница. Со 4100 денари месечно и тешко дека некој може да живее подобро. Ми фалат средства за лекови за Ивана, сака телевизор зашто само тоа ја прави среќна, сака топла облека, храна, а јас немам за ништо. Од бебе, кога беше само месец и половина, ја останата без мајка, па сум одел по нивите и со една рака сум работел, со другата рака сум ја држал неа. Таа ми е се во животот, цела земја ја изодев само за да ја го најдам лекот, но таа е се полошо и полошо. Дома е агресивна и не смеам да ја оставам сама за да одам да работам. И до крајот на светот ќе одам пеш само за да ја најдам лек. Затоа и западнав ке рече ацо во оваа тешка ситуација во која веќе трпиме за леп. Сепак, ако некој се смилува и ни помогне со куќа во некое поблиско село до градот, би бил премногу благодарен, а знам дека тогаш и детето ќе ми биде подобро, ќе заврши овој очаен татко.